Многу тешко. Шиша не зберам, старо железо зберам. Па да прекарам, не способен да работам. Имам ниве, па не може да работам. Со коњо, коњи немам, платам на оране, платам на такова, ѓубре не можеш да земеш, не само да го посадиш, а не можеш да искараш ништо. Не можеш ни да орам, не можеш ни да копам, ништо. Некаква помош од државата добивате ли? Државата социјална помош дава, по 6000 дава, а после га скинаа на 2000. На 2000 само за фарканција, колку 3 години живеав, после га скинаа. После сум имал ниве. Јас сакам да работам, едно време си ги работех, ама сака не сум способен за работа. Што да правам? Дава ми полеко шишината, по ми леко, а што ќе искараш? Денеска ќе искараш, 2-3 илјади ќе искараш, у месец со 3 илјади што ќе искараш, ништо. Како се снаоѓате со тие пари? Ви траат ли за целиот месец? Е, што ќе те? Ништо, за два дена, срета плати, срета плати, а брашно купи, друго што не може. Во зимскиот период е сега, како се снаоѓате со греење? Со греење тешко. Тешко, одам јас, ка одам да берам, се сечам неко дрвце, дур не чемам, дур не одморам, не можам ни дрва да си носам, ништо. Не ми бране, сонцето не ми бране дрва, ама не можеш, не можеш да носиш, со едно кело магаре носам по неко дрвце. Некаква поддршка имате ли од општината или од Струмица, можеби? Е, нема ништо, се кад се подигна такото, а донесеа од општината тука нешто, зајтинче, брашно, шеќер, тако, ама нас ќе даат, повечко нема. 11 белешки имах струја, два пати довождаа извршители тука, да извршува, да ми зема шпорто, кревето, тоа, друго, трето. И тоа, јас што ќе земам од социјалното, што ќе земам од социјалното, брашно ли ќе земам тие 2000, брашно ли ќе земам, струјата ли ќе платам, и за децата нема ништо, некогаш од контејнерот збирам, од контејнерот. Тоа да гледаш како е. Операција се приха тако, платих 10.000 на приватно, платих за што лежах во болницата, што лежах. Ја, тие што ги платих, позајмувах се, терах чак од Струмица, тука никој не ти дава, од градот терах 10.000 за да ми платат, да не ме чимат, да не ме казнат. Само ова нема здравствено, тако. Лична книжка нема, лична карта нема. Книжка има, лична карта нема. Има, таа не важи без картонче, тоа нема, нема здравство. На приватно, сега треба да носам на операција, а треба да платам на приватно. Е, да бараш, кој ќе ти даде? Никој. Руби за перне, перачка, а бојлер да има, вода, водата слаба да се произведе нова, тако, нова линија да се произведе и тоа работна маса, кауч, такова. Јас стари се сечка, се е старо, тоа се е од ѓубрината. Ѓубрина што го фрлат човеците, тој шпорет, нема ја фурната, нека отвори, нема ни фурна, нема ништо. Тоа се чаде сичко, се што е, се е старо. Се е од ѓубрината. Таку не збирам старо железо, не, некош трпам, два дена трпи, некош има брашно, некош нема, некош има зајтин, некош нема, с вода, некош с вода потпржувам, јаденце ќе направя с водичка, нема зајтин, с вода потпржувам, нема пари да купаш зајтин. Гајби, столове, тоа вределе по 2 динара, по 3 динара, не вреде. Не вреде, не, некош има, некош ќе збереш, некош нема. Ком бе плати, што ќе дојде и земе, превоз, и за тебе дека нема ништо. Ви стигнуваат ли барем за превозот? Е, што, само 100 динар? Што ќе стигнат? Ако се живеа од чушина, сите ќе живеат со старо железо. Нема да одат на други работи. Кај одам во градо, срам ме, количката закарал, количката дојде за 5 динара, денеска 5 динара ќе искараш, утре 5, и што ќе искараш на комбето, ти ќе апнеш и за тебе нема, некој, ако најдеш, најдеш, ако не најдеш, нема, корему ќе дрнка. Барем за децата да се обезбедат, да земат по некој динар. Барем за децата. А да има хигиенска работа, а тарулете, те како викате, јас не можам да речам, а рубички да има, тоа е јаденце, храничка, и по некој динар се босички одат, боси, барем за децата да се обезбедат, да не шетат по улицата, да збират старо железо. Па срамно од државата и од контејнерот, искари од контејнерот, па јади, па нема што да јадеш. Од детове, срам ме тоа што го говорам, ама се мора. Се мора. Да трпе гладно, па не може да трпе. Донесат, нели, помош што ќе го донесат, глуци ќе го изједат, нема дека да го ставиш, глуци ќе го изједат, одоле се предупчено, цимент има, ама тој цимент скапан сичко, глуците чинат и одгоре како робова чинат, заврне дожд, сичко, сичко е вода. Стапорци има, змии има, по креветот кога ќе чинеш, змии има, да те страх да спиеш, цела вечер струјата свете, свете, ако изгасеш струјата, ќе ти изедат. Дома влегува внатре, во соби? Оф, не трија, да те чува во креветот, во креветот влегуваат. Скапано, дупки на секоја страна, дупка има. Срушен ви е клозетот моментално? Срушен е. Јас копав нешто, ама камин не може да направиш машина кога ќе копа. Тука знаеш како е, се е спила камиња. Што ви треба за дом? Јама, бојлер, кујна, работна маса, тушови за бањење, прашкове, шампони за миење.